Драги мои, време да започнеме со емисијата Естрада Плюс. Силви и Влатко Плевнеш по преработката на легендарната охридска песна „1762 лето“ најавуваат преработка на уште една староградска песна, која на времето била отпеана токму во куќата на Влатко Плевнеш во Охрид. 1762 лето, во Охрида од Цари града дошол Салаот. Сигурно дека малкумина знаат дека од куќата на Влатко и Силви Плевнеш во Охрид е испеана староградската охридска песна „Ја излези, стара мајко, на пенџере“. Ова ни го откри Силви при нивното гостување во ИМ продукција, при што истакна дека знаат само блиските пријатели и најавија снимање на оваа песна во еден понов аранжман. И местоположбата на неговата фамилијарна куќа овде во Охрид. Така. Не знам дали ја знаете, тоа е една пикантерија која што голем дел од нашите пријатели ја знаат, всушност дека токму во нашата куќа, од нашата спална, од прозорот на нашата спална, така, фамилијарната куќа на Влатко се наоѓа на Цар Самуил 66, ја испеана композицијата „Ја излези, стара мајко, на пенџере“. Да. Така да, сметам, еве, јас го предизвикувам Влатко јавно. Така. Да, голем предизвик. Направи една, да, преработка, да, и на оваа композиција. Да, да. А бидејќи и куќата е онака навистина автентична и рустична, да, и е во така прилично стара состојба, мислам дека би можел да се направи еден навистина многу убав спот, да, на истото, да, место. Во главата неколку години ми стои таа композиција, исто како, така, „1762 лето“, така да ќе се случи во секој случај, поготово што ја имам слушнато приказната и од баба ми, и од дедо ми, и од, да, другите поколенија, и од татко ми, каде што седела старата Македонка, нели? Да. Меѓутоа и тама забранета љубов. При тоа, како особен долг кој го чувствува Влатко кон својот град Охрид, го прифаќа предизвикот за доведување на оваа мелозвучна охридска песна во ново руво и нов аранжман, кој би звучел беспрекорно во изведба на Силви Бенд. Еј, еј, го!